Почитувани граѓани, денес власта насрамен, недоличен и со нечовечки пристап прави церемонија со пренос во живо од транспортот на починатите. Згрозени сме. Наместо да покажат почит кон починатите, Забрчанец не се воздржува од себе промоција, па на социјалните мрежи објавува фотографии со наслов "Одиме во живо наскоро". Ова е невкусно. Во ваков траурен миг не треба да се размислува за промоција, туку потребна е одговорност. Нема никаков одговор за автобуската несреќа. Се уште се обидуваат да ја зачуваат власта преку одржување на нивната неспособна коалиција, а бугарските власти веќе дадоа првични информации по спроведената истрага. Според бугарските обвинители и истражители, позната е причината за несреќата. Согласно информациите во медиумите, констатирано е дека автобусот бил стар и репариран во Турција и дека целата опрема му е замената, а допрва треба да се разјасни кои од деловите биле оригинални, фабрички, а кои не. Овие информации само ги потврдуваат претпоставките кои пред неколку дена на пресконференција ги поставивме како прашања до СДСМ. Власта треба да одговори дали е вистина дека автобусот фабрички бил наменет за превоз на 49 патници и како таков е увезен и возилото првично е регистрирано на прилепски таблици. За по неколку дена автобусот да е препродаден и пререгистриран на скопски регистарски таблици. Дали согласно историјатот на промени на регистарски број и орган на регистрација, автобусот е регистриран на прилепски таблички на 13.10.2020 година и само после 2 дена, на 15.10.2020 година, е направена промената на скопски регистарски таблички. Дали согласно историјатот на промени на носивост, број на места за седење во автобусот има 49 седишта и тоа е регистрирано на 14.10.2020 година, а промената на 54 седишта е направена на 8.2.2021 година. Дали само после неколку месеци во сообраќајната дозвола намената, односно носивоста, му пораснала на 54 патници, односно за повеќе од 10% од фабрички утврденото. Кој имал направено хомологација атест и кој го одобрил тоа? Дали поради оваа сомнителна промена автобусот не можел да добие соодветна лиценца за меѓународен транспорт? Ова се сериозни индикации за сторена злоупотреба и доколку е вистина, одговорност мора да понесат сите, од власта затоа што поради пропустите во системот 45 граѓани ги загубија своите животи. СДСМ и ДУИ мора да запрат со добро познатата тактика која ја применуваат за префрлување на вина, а одговорност од никого. Ниту еден од нив не понел одговорност за случувања кои се под нивна надлежност во институцијата што ја раководат, а имаат должност и обврска да водат сметка за начинот на раководење и за резултатите од тоа. Оставките и ослободување на институциите се механизми за понесување политичка одговорност, кога веќе ја немаат моралната одговорност. Ви благодарам.